Жешки ноќи во Малешевијата најавува петтото јубилејно издание на Фестивалот на трубите во Пехчево. Малешевијата ќе ечи од виртуозите на труба од 10 до 13 јули, а Пехчево очекува да го посетат 50.000 гости за време на четирите фестивалски вечери. Подготовките се во полн тек. Значи, во преговори сме со голем број на угостители кои што ќе земат учество во Фестивалот на дувачки оркестри со поставување на нивните тезги или мини ресторанти, ако може така да ги кажеме, на нашиот плоштад. За сега се познати само дел од учесниците. Во преговори сме со врвни имиња од македонската естрада и до сега се договоривме само со Миле Кузмановски. Тој ќе настапува на 13 јули, баш на денот на Пехчево, на Паловден. Додека во преговори сме со Јордан Митев, Биоритам, Наум Петревски и Зоица Лазо. Во натпреварувачкиот дел се очекуваат дувачки оркестри од цела Македонија, а Златната труба од Пехчево ќе се пласира директно на Балканскиот фестивал на трубите Гуча. Реномето на Пехчевскиот фестивал на трубите со години се потврдува и на Гуча, каде прво наградените од Пехчево се прво наградени и на Гуча. Наградите ги обезбедува Општина Пехчево во соработка и спонзорство со Дореми од Скопје. Првата награда, како и секоја година, и оваа година ќе биде златна труба, втората награда е мини труба и третата награда е тапан. По повод празникот на градот Павловден, традиционално и оваа година ќе се одржи Етно саемот на ракотворби. Инаку и оваа година Министерството за култура не даде поддршка за единствениот фестивал на дувачки оркестри во Македонија. Целата финансиска поддршка е на Општина Пехчево и спонзори.